Прашање, може ли? Ги наоѓате ли апотеките во апотеките лековите често? Не, не. Па пуно правим во Бедага, нема лекови. Јас не сум заинтересиран за лекови уште. За раќе и за вино сум заинтересиран. Кајни су превентивните мерки за заштита од грипот AH1N1, свински грип, попознат меѓу граѓаните? Не, сум нешто запознаено. Слушам дека влада и друго што ми кажа. Не се заштитувате како со обичниот грип, не, например? Не, не. Ке пинемо едно чашку раки и готово. Ке пројдем. Дали често ги наоѓате лековите на позитивна листа во апотеките? Мале, нигде нема, како де ќе ги најдеш? Сами ли ги плаќате? Па кој ги плаќа? Татко ми од гробишта нема да ги плаќа. Сами ги плаќамо. Не бива со садија лекој овако. Дали државата доволно се грижи за сиромашните, односно за социјалните случаи? Не, слушай ти кажу, ја не дочују малку посилно одбори. Само они не се дава пари. Колку чини здравецот? 6 месеца. Колку чини? Колку? А? Го купуваат и луѓето? Не. Праве смо га из планину. Здруженијето на бранители 2001 година, заедно со сите здруженија на бранители од Република Македонија, им го честита денот на зависто на граѓаните на Македонија и на граѓаните Куманово со желба за... Каде планирате ова лето на одмор? Ова лето планираме за август на 15 и треба да одиме во Стругал. Таму е најболе во Стругал. Има французи, американци, немачки, италијанци, разни народи има, туристи, полни има. Таму ќе одиме за август, ќе правиме музика, жива музика, екстра бинго. И поздрав... Кажи ми, скапо ли е во Струга? Колку пари ќе потрошите? Таму не одиме во Охрид. Таму приватно има 150 динара дневно. Одиме четворица, тапан, арболика, каринет и тоа. Се капемо во езеро, во кајчето тамо. Бидете поздравени, фала во снимано и чао, чао. Благодарам. Може? Е, фала. Чекате малце, другари. Ова е од годината, целата година, од прошиот година, што беше ба до сега, ни вртат, чути, ни вртат. Ај сега, ај помалку, ај пак ништа. Ај ми како солдарни искачаме саме од нас, за граѓаните, за нашите граѓани. Ми зависиме од нив и они за нив зависиме од нас. Па на дрва на што ќе се грееме на мен? На... Кажи ми, скапо ли е грејната сезона да се? Па како не е скапо, ама што да правиме? Ја денеска купив 2400 денара на мен. И? Па што, што да правиме? А? За колку кубика? 7 кубика. Рачунај, 7 кубика искачао јадо и јадо и 700 и нешто денари искачао. Не, ефтино, ама скапо е, што да правиме? Ама мора да се живее. А струјата пак ќе се покаче, ама мора да се живее некако на ме. Не кореспондираат со здравствените состојби. Чисто Куманово. Па не знам, ја од село сам, немам поима, ама изгледа ми слабо, не се чисти. Не, чисто. Што најмногу ви недостасува вам како граѓан? А ја само село. Па вака, знаеме дека општина Куманово ја стави изградбата на дел од булеварот, трета МУП во својата програма, затоа е дел распиша тендер како најповолен понудувач се јави Хулјуси Комерц од Куманово. Работите се одвиваат непречано со добри услови за да се финишира во текот на оваа година. Почваме со изградбата и проширувањето и на тротоарите и на сообраќајницата од Митев мост до патот за Кумановска бања. Да стварно се вестоп, извинете. Да... Кажете ни дали планирате да одвоите средства од вашиот семеен буџет и да заминете некаде на одмор или бевте? Да, ќе отидеме на одмор, нормално, али околу соседите не. Грчка не, Србија не, Бугарија не и Албанија не. Хавајските острови, мадам. Чао. Благодарам. Ма, фамилија. Чекај. Само едно. Ај, само едно. Чудите. Сад, ево, да сте во Загреб, напред.
Посакуваме добро вечер во вечерашните вести на телевизија Куманово. За најавата го издвоиме.